Арбен Таравари доби втор мандат за градоначалник на Гостивар и останува да ја води општината и во следните 4 години. Во вториот круг од локалните избори што се одржаа вчера, за него гласаа 18.685 граѓани, додека за против кандидатот Невзат Бејта 12.982. Податоците ги објави Државната изборна комисија по обработката на сите 121 избирачко место во општина Гостивар. Неколку часа по затворањето на избирачките места, Таравари одржа пресконференција и прогласи убедлива победа. Почитувани гостиварци, почитувани Албанци, Македонци, Турци, Роми, едногласно сите одлучивте да во Гостивар брутално да ја победиме власта, брутално да ги победиме СДСМ и ДУИ, и тоа со разлика над 5000 гласови. Значи, јас како кандидат добив некаде околу 18.000 гласови, додека господинот Али Ахмети и владата добија само 12.000 гласови. Значи, ако првиот круг победивме со 2500 гласови, сега победивме со над 5000 гласови. Ако сакаат, тука сме да одиме и трет круг, да биде 2 према 1. Значи, добивам информации дека и Тетово е победено, и Гостивар, и Дебар, и Скопје, и Битола, и Охрид, и се надевам дека од утре ќе почнат нови преговори за нова влада, бидејќи СДСМ и ДУИ веќе немаат кредибилитет во народот. Ви благодарам на сите. Ви благодарам, гостиварци. Откако беше познат резултатот, пред партиското седиште на ДУИ во Гостивар се обрати претседателот на Огранокот Башким Хасани. Drejtohem njerëzve të cilët këtu janë tubuar. Почитувани членови, активисти, симпатизери, ви се заблагодарувам за вашиот ангажман, придонес и поддршка што ни ја дадовте на овие локални избори. Поради вашата посветеност, мнозинството од албанското население даде доверба на нашата програма и платформа. Изразувам благодарност до мнозинството албанско население, но и до дел од турската, македонската, ромската и другите заедници за укажаната доверба. За жал, не успеавме да го убедиме електоратот на ВМРО-ДПМНЕ, кој за свои политички цели сепак одлучи актуелниот градоначалник да ја води општината уште 4 години. Изминатите 4 години не се работеше, денес тоа се виде, затоа што финансиите на граѓаните кои што требаше да се вложат за општо добро на граѓаните, денес беа искористени за купување гласови и за злоупотреба на волјата на граѓаните. Ние во Гостивар ќе продолжиме да бидеме силна и конструктивна опозиција. Ќе го убедиме членството на ВМРО-ДПМНЕ дека нивната политичка одлука е погрешна. Демократијата е света работа и ние ќе ја почитуваме волјата на народот, дури ако е искривена од лични интереси. Правото на глас во Гостивар во вториот круг од локалните избори го остварија 32.365 гласачи, што е 39,92 одсто од вкупниот број запишани во избирачкиот список. За неважечки се прогласени 698 гласачки ливчиња. И во соседната општина Врапчиште на челното место останува актуелниот градоначалник Исен Шабани од Алијанса за Албанците. Тој освои 5119 гласови, додека за Неби Реџепи од ДУИ гласаа 4770 граѓани. Излезноста во Врапчиште во вториот круг е 38 одсто. За неважечки се прогласени 150 гласачки ливчиња.